إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мислам дека сега се гледаме и се слушаме, нели? Пред малку имаше некој така пречки овде кај мене. Добро. Можеме да почнеме, иншаала. Инна лхамду лиллах, нахмедуху ва настаинуху ва настагфиру, ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайиати аъмалина. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد почитувани мои, за денеска ви избрав една тема за која мислев дека ќе биде интересна иншааллаху теала, тема која се надевам ќе ја привлече, ќе го привлече вашето внимание и можеби ќе биде одговор на некој така може би понекогаш дилеми или ќе биде иншааллаху теала едноставно приказ или насока за тоа како треба ние муслиманите да функционираме, како еден верник треба да го развие својот однос со возвишениот Господар Аллах субханаху ва теала. Нели? А во насловот на предавањето реков амбицијата на верникот, нели? Каков треба да биде верникот на патот кон милоста на возвишениот Господар Аллах субханаху ва теала? Господарот желе шеануху сака кога луѓето многу се кајат. Господарот желе шеануху од неговата преголема мудрост, но и од неговата преголема милост кон луѓето предодредил луѓето да прават гревови и од тие гревови да се кајат. Но само на своји избрани робови им ја дал таа привилегија како да ја разберат суштината на љубовта кон возвишениот Господар Джелеф и Уля, и како таа љубов треба човекот да го води на патот на возвишениот Господар, а тој пат може да има само еден крај, може да има само еден завршеток, а тоа е прошката на милостивиот Джелле Шеануху. Веќе предходно реков, ево минатите предавања, нели, кога малку зборевме за толкувањето на Суретул Хумезе и за толкувањето на Суретул Кариа, нели рековме дека Куранот е преполн со таков тип на објава, Куранот е преполн со таков тип на предупредувања или со таков Аллахов говор кој што има цел душата на верникот да ја разбуди од секојдневното дуњалучко слепило, да ја разбуди или да ја отрезни онаа душа која се опијанила со украсите на овој свет, се со цел за да му се поврати на својот Господар Желешенуху. Во тој контекст
gospodar subhanahu wa ta'ala na mnogu mesta go predupreduva čovekot i direktno mu se obraća. Koga veli me čovekot, misli me na site luge podjednako. Neli? Evo, na primjer, da kažeme gospodar subhanahu wa ta'ala veli ba'da udu billahi mine šetanir rađim elem tere enna Allahe khalaqa samawati wal arda bil haq. Zarem ti ne gledaš deka Allah mudro gi stvoril nebesata i zemljata? Znači, imalo nekakva cel od sozdavanje to na univerzumot. I ješe yudhibkum wa ye'ti bi khalqin jadid. No, ako Allah saka, vas keve odaleći, neli, ili jednostavno ke dade vije da iščeznete, wa ye'ti bi khalqin jadid, i toj novi sozdanija ke postavi na zemljata. Znači, s ova se ukažuva deka gospodar subhanahu wa ta'ala je nezavisen, opstoji sam od sebe, to je subhanahu wa ta'ala je el-ganij, to jest jedno od njegovite imenja je el-ganij, to jest nezavisen, bogat, to je što nema potreba od nikogo, nema potreba za nikogo i od ništo ne zavisi. Tuku naprotiv, ako nekoj ima ovije svojstva, znači da je nezavisen, da nema potreba za nikogo, neli da opstoji sam od sebe, da ima večen život, neli da ima sveto bitije, da gi poseduva site sovršeni svojstva i karakteristiki koji se potrebni za postojenje na ovaj univerzum, togaš to je samo vozvišeni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. I zato je jedno od njegovite ubavi imenja je i ime to El-Ganij. I ovo je ajet koji što go spomnavme, gospodarot ne spomnuva deka toj go sozdal ovoj kosmos, neli, no i nam ni dava do znajenje ako saka gospodarot ke ve uništi, ke dade da iščeznete, neli, jednaš za sekogaš, i na vaše mesto ke donese novi sozdanija. Vama velike ala Allahi bi aziz, a to na Allah na vistina ne mu je teško. Znači, ovo je pokazatel za mokita i silata koji što vozvišeni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala ki poseduva. No, od njegovata mudrost je to što na čoveka da mu dade izbor kako to i kje se odnesu ovo životot na ovaj svet. Veli gospodar subhanahu wa ta'ala al-haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Vistinata je tvoj od gospodar, to što saka neka veruva, to što saka neka ne veruva. Neli? Međutim, ova to što saka neka veruva, to što saka neka ne veruva, neli, ova ne je potvrda za nezavisna opredelba na čovekot. Ovo mnogo pati pogrešno se tolkuva. Ne. Tuko ovo je zakana za tije koji što ne saka da veruvat, deka sigurno će bidat uništeni, sigurno će propadnat, ušte vo životot na ovoj svet, neli, a vo večnosta sigurno će im se izgubi pse koji spomen, će ostanat da živeat sami, će se pržat u alijadu bilja vo oginot koji što je rezultat na Allahovata lutine i na njegoviot gnev. Od druga pak strana, vernicite koji što izbrale i se odlučile da veruvaat, neli, niv gi čeka, što? Niv gi čeka se ona što gospodara subhanahu wa ta'ala im govetil na svojite iskreni robovi i predani, predadeni i predani milenici. Neli? I tu ka lugije to se delat. Znači, ima takvi koji što odlučile da veruvaat, ima takvi koji što odlučile da ne veruvaat. Sega, i vernicite imat svoji voditelji ili vodiči, i nevernicite imat svoji voditelji, to jest vodiči. Vodičot na vernikot je zborot na vozvišeni od gospodar Allah subhanahu wa ta'ala, dodeka vodičot na nevernikot je se ona što mu se sprotivstavuva na vozvišeni od gospodar Dželefi Ula. No, na kraj, i na toj pat, neli,
На тој пат луѓето настапуваат со своите амбиции, настапуваат со своите желби, настапуваат со своите намери за да го остварат она за што веруваат дека е исправно. Нели? Верниците го држат своето, неверникот го држи своето. Меѓутоа, значи во прашање е цел еден животен систем. Значи во прашање е цело функционирање на еден долг живот кој што може би трае 50, 60, 70, 80 години. Нели? За да на крајот се се заврши со смртта, кога човекот ќе застане пред возвишениот Господар Аллах Субхану Атеала после проживувањето и кога ќе биде принуден да застане пред својот Створител, да одговара за своите постапки, но кога ќе го види Джехеннемот и она што го очекува во Джехеннемот, тогаш ќе се случи една слика која што нема да има никаква врска со верниците, не дај Боже. Туку тоа ќе биде само една судбина која што ќе се одигрува во вечноста на штета на тие кои што не сакале да му паѓаат на Аллах Субхану Тала на сежда. На штета на тие кои што не сакале да клањаат намаз, не сакале да постат, не сакале да даваат зекат, не сакале да се придржуваат кон Аллаховите прописи, ги почитува, не сакале да ги почитуваат Аллаховите наредби, нели, за Аллаховите забрани, не верувале дека се забрани, сметале дека не постои нешто што на човекот му е забрането, туку во животот на овој свет човекот може да го прави се она што ќе посака, нели. А може би на некој од нив шејтанот, ако малку од време на време им паѓала на ум некаква искра на верувањето, тогаш си говореле себе си, Господарот нема потреба мене да ме казнува, ако е тој толку голем како што себе си се опишува, зошто има потреба, јас еден мал, една мала мравка невидлива, нели, тој да ме казнува. Тој нема потреба за такво нешто. Нели? И нешто во тој контекст, значи тоа се глупи идеи, глупи доживувања кои се директна објава од шејтанот. Објава од шејтанот која што шејтанот му ја објавува на човекот. Погрешно му го опишува Господарот, неговиот Створител погрешно го опишува и човекот го доживува Аллах Субхану ва Теала преку својата мисла, го доживува Аллах Субхану ва Теала преку своето доживување, а не преку објавата која што Аллах Джелешану му ја објавил на пегамберот салаллаху алейхи ва селлем. И на судниот ден, тие што одлучиле така да живеат, Господарот Субхану ва Теала за нив вели у оберазу лиллахи джемиа. И тогаш тие сите пред Аллах ќе застанат, ќе излезат пред Аллах Субхану ва Теала. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا. И тогаш тие послабите, значи тие во наводници угнетуваните, ќе им кажат на своите главешини, значи тие што зимале од нив мислење, значи земале од нив идеја како да го проживеат животот на овој свет, истовремено отфрлајки ја Аллаховата објава, кога ќе видат казната на Аллах Субхану ва Теала и кога ќе застанат пред Джехеннемот, а некои велат дека ова веќе ќе се случува кога ќе бидат стрмоглавени во Джехеннемот. Значи, непосредно, откако Аллах Джелешенуху, и ова е поточно, и ова јас верувам дека е поисправен став, значи, откако Аллах Субхану ва Теала ќе им пресуди на луѓето и откако ќе бидат стрмоглавени во Джехеннемот, тогаш овие, во наводници, угнетуваните, послабите, ќе им се обратат на своите главешини. Значи, кои се по... Тие не се послаби, и едните и другите се исти, и едните и други биле неверници, и едните и другите не воделе сметка за Аллаховата објава, не размислувале за она што Господарот Субхану ва Теала им го објаснувал, дека постои Джехеннем, постои Дженнет, постои иден свет, нели? Никогаш не сакале на Аллах Субхану ва Теала да му паднат на сежда, напротив, го правеле токму она спротивното, се бореле против Аллаховата вера, се бореле против словото на Аллаховата објава. И кога ќе бидат стрмоглавени во Джехеннемот и едните и другите, нели, поради начинот на животот кој што тие сами го избрале,
Што ќе кажат, нели, овие што биле послаби, ќе им кажат на овие нивните што биле посилни. Значи, управувале со економијата, управувале со политиката, управувале со социологијата, управувале со моментот на моментот на материјален имот во општеството, бидејќи на жалост, нели, низ историјата и ден денес се цени дека највлијателни се тие кои што се најимотни. Како што Господарот Субхану ва Теала веќе ни појаснува во Куранот на едно друго место со една личност по име Карун, нели, кој што бил богат, можеби што му Господарот Субхану ва Теала го спомнал во Куранот, Аллах најдобро знае, нели, можеби бил најбогатиот човек во историјата на човештвото. Господарот вели толку бил богат што клучевите на неговата ризница ја ги носеле 12 најсилни луѓе. Значи, толку бил богат, нели, пропаднал поради својата гордост, поради својата вообразеност и така натаму. Тоа е тема на друго предавање, инша Аллаху Теала. Но, што се случува? Овие што биле послаби, значи, што немале можност да управуваат со политиката, со економијата, со ова, со она. Меѓутоа, што слепо ги следеле овие што управувале со нив, нели, и едните и другите во джехенемот ќе бидат исти. Зошто? Затоа што и едните и другите не сакале да веруваат. Нели? Значи, и тогаш, што? Кале дуафа улилледине стекберу инна кунна лекум тебеа. И тогаш тие угнетените слабите ќе им кажат на своите великаши. Па ние само вас ве следевме. فهل انتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء ние вас ве следевме, дали вие денеска можете нешто од Аллаховата казна да ни олесните? Значи, ова е директно обраќање кон луѓето кои што биле мокини во животот на овој свет, имале имот, имале можност. Значи, играле шах во буквална смисла, играле шах со судбините на луѓето. Зошто? Затоа што Аллах Субхану ва Теала им го дал тоа искушение. Нели? Бидејќи богатството му е искушение на богатиот, зошто Господарот Субхану ва Теала да види како ќе постапи тој во своето богатство. Нели? Дали ќе дава тоа богатство, дали ќе биде скромен, дали ќе признае дека тоа богатство е Аллахово давање. Дали ќе му биде благодарен на Господарот Субхану ва Теала? Дали ќе ги исполнува Аллаховите обврски кои што му ги пропишал кога е во прашање тоа негово богатство? Исте случајот и со сиромашниот, нели? Дали тој ќе биде трпелив, нели, по прашање на неговата сиромаштија и дали ќе биде свесен дека на тој начин, поради сиромаштијата во која што се дави во наводници, Господарот Субхану ва Теала може би сакал да му ускрати нешто од овој свет за да му прости и да му даде многу, многу подобро на идниот свет. Дали ќе биде стрпелив во тоа своје искушение? Нели? Меѓутоа, очигледно е дека преку овој ајет гледаме дека се работи за две врсти на луѓе, нели, кои што биле извонредно вообразени. Значи, биле горди, биле надмени поради она во што се наоѓале. Нели? И затоа, овие великашите ќе бидат во позиција, овие угнетуваните, или тие што биле под нив, од нив да барат, ајде сега вие намалетенија казната која што Господарот ни ја дава. Бидејќи им ќе мислат дека овие првите треба да имат многу поголема казна од нив. Меѓутоа, нема да бидат свесни дека едните и другите се исти. Затоа пејгамберот алейхи салату ва салам вели, вика Аллах, вика, не сака двајца. Значи, Господарот не сака две личности. Која е првата личност? Вика старец блудник. Значи, стар човек, ама блудник. Навикнал на блуд, валијаду билля. И умира како блудник, Аллах да чува. Нели, човек 50, 60, 70 години, нели, да не кажам и 80 години, нели.
Znači, ostaril su idejata deka cel život samo treba da pravi blud, da bludniči so ženi koji što mu se zabraneti, ne li? I što? I nadmen siromav. Znači, čovjek je siromav, međutim, to je nadmen, to je voobrazen, ne li, ne je skromen, ne razbira težinata na svojata situacija, tuku je nadmen, to jest negovata nadmenost i voobrazenost se rezultat na negovata omraza kon ona što Allah Želešanu mu go predodredil. Ne li? Ona što Allah Želešanu mu go predodredil. Ista ta je situacija i su ovoj bogatijov. Ne li? I toga što se znači odviva ta ke se odviva ta diskusija pomegju ovije dve grupi vo džehennemot. Međutim, odgovor od kim bide kalu leu hedan Allahu lehedeinakum i tije ki im odgovorat Allah nas da ne nasočil kon vistinski od pat i nije vas keve nasočevme kon toj vistinski pat. Ne li? Znači, ovo je priznavanje od nivna strana vo večnosta priznavanje deka i nije sme bile vo zabluda i vije ste bile vo zabluda što nas ste ne sledele. Ne ste imale nikakva fajda od toa. Međutim, i nije i vije samite izbrahme da propadneme i za sekogaš da stradame vo propasta na žehennemot. Seva un alejna eđezi'na em saberna malena min mehis. Sedno nije i nam i vam da li nije ke se žalime ili da li nije ke trpime ova kazna, sedno je nas poveke spas ni nema. Znači, ovo će bide nivnoto priznanje vo džehennemot Allah da čuva. Znači, ovo go zbori me, znači, vo kratki crti beše, znači, govorot za tije koji što go otvrlaat slovoto na Allahovata objava i kakov će bide nivniot kraj. Međutim, kada je vernikot vo seto toa? Znači, ambicijata na vernikot go vodi što podaleku od patot na ovije dve spomnate grupi. Ambicijata na vernikot, što je to ambicija na vernikot? Ambicija na vernikot je negovo to iskreno verovanje vo gospodaru subhanahu wa ta'ala, negovo to čisto i originalno verovanje vo Allahovo to jedinstvo, deka samo Allah je Bog, deka samo Allah ima pravo da bide obožuvan, deka samo Allah ima pravo da propišuva propisi i odredbi po koji što luge to treba da se vodat, neli? I deka samo vozvišeni od gospodar Želef je ula polaga pravo da upravova so životite na lugeto. Toa se vika što? Toa se vika teuhid, znači potvrduvanje na Allahovata jedinstvenost ili nekoj vilat jednota. Меѓутоа, мене изразот единственост повеќе ми се допаѓа. Од друга пак страна, значи, тоа е амбицијата на верникот, тоа да го разбере, тоа да го живее. Од друга пак страна, значи, верникот треба да негира, да порекнува било каква форма на политеизам, тоест ширк, или да некој или нешто да му се придружува како содружник на возвишениот господар Аллах Субханаху ва Теал. Значи, тоа е амбиција на еден верник. Кога верникот оваа работа ќе ја разбере, ќе се труди да биде што подалеку од постапките на овие првите две групи кои ќе завршат во джехенемот, а кои ги спомнав во минативе минути. Нели? Значи, верникот мора да има, да ја изучува, верникот мора да ја изучува исламската наука, драги и почитувани мои. Значи, без знаење верникот никогаш не може да напредува. Најголема амбиција на верникот, на патот кон милоста на возвишениот господар Субханаху ва Теала, кога тој ќе тргне да истражува за Аллаховата милост, да истражува за Аллаховата прошка и ќе се надева дека ќе ги добие истите, нели, нај препорачливата и најдобрата работа за верникот е знаењето за Аллаховите имиња. Нели, господарот Субханаху ва Теала вели: "Валиллахи ал-асмаул хусна фад'уху биха".
I Allah gi ima najubavite imenja i zato vi je povikujete go Allah so tije imenja. Molite go gospodaru subhanahu wa ta'ala so tije imenja. Neli? Znači ova je prva ta osnova na verovanje tovo životot na vernikot. Prva ta osnova na negovata ambicija je da go zapoznaje svojot gospodar Allah subhanahu wa ta'ala preko negovite ubavi imenja i negovite sovršeni svojstva. Znači, takvo to ubeduvanje kaj vernikot mora da pušti dlaboki koreni vo negovoto srce. Znači, vo krvta na vernikot. Znači, mora da struji takvo to veruvanje za isto to da najde odraz i refleksija vo negovoto se kojdnevno deluvanje, vo negovite ideji, vo negoviot nastap. Znači, taka vernikot treba da go razbira islamot. Znači, na takov način vernikot ke mu iskažuva potpolna pokornost na vozvišeniot gospodar subhanahu wa ta'ala i ke se naogja vo sostojba na potpolna podčinetost kon Allahovata naredba, neli, koja što je rezultat na Allahovata želba i na negovata volja. Znači, vernikot ni za moment nema da go prekine, neli, toa jaže na takvata komunikacija so vozvišeniot gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Vernikot sekogaš treba da čuvstvua, znači kako plod, rezultat na negovata ambicija, da ja zaraboti milosta na vozvišeniot gospodar Allah subhanahu wa ta'ala. Vernikot sekogaš treba da čuvstvua potreba za Allah. Bideki знае дека само Аллах секогаш му помага. Тој е свесен дека само на Аллах треба да се потпира. Срцето на верникот не смее да чувствува страв од никого, освен од Аллах. Срцето на верникот, душата на верникот не треба да се надева на никого, освен да се надева на Аллах субханаху ва тааала, и тоа без оглед на околностите, нели, во кои што верникот живее, без оглед на тоа дали е богат, дали е сиромав, нели, верникот треба секогаш да биде свесен дека е Аллахов роб, нели, не треба да размислува за тоа дали е млад и полн со сила и енергија, или е стар, изнемоштен, туку не, или е здрав, или е болен, не, туку секогаш он е Аллахов роб, тој му робува на својот господар со својот дух, со своето срце, со својот јазик и со своето тело. Значи, тоа е амбицијата на верникот, нели, која што го води кон прошката на возвишениот господар Аллах субхана ва теала. Тоа е уверувањето на еден верник, нели, дека тој не располага со својата душа, тој не располага со својот имот. Со сето тоа располага неговиот господар и поради тоа тој тие работи треба да му ги подчини на својот господар Аллах субханаху ва таала. Во тој контекст ајетот на господар субханаху ва таала мен јукриду Аллаха кардлан хасана, кој е тој кој што на Аллах ќе му даде убав заем, па Аллах тоа да му го многу пати да му го удвостручи. Значи, верникот е свесен дека дури богатството со кое што располага не е резултат на неговото делување, не е резултат на неговата во наводници способност, туку е тоа давање Аллахово. И сега тој го зема тоа Аллахово давање и повторно му го враќа на својот господар низ призмата на садака, низ призмата на зекатот, низ призмата на помагањето на муслиманите, помагање на научно образовните институции, нели, кои што ќе им бидат од корис на наследните генерации на муслиманската младина. Се со една цел, која е таа цел? Верата на господарот Аллах субханаху ва таала да биде правилно прикажана пред човештвото. Нели, пред човештвото. Нели, затоа господарот субханаху ва таала вели
му вели на својот пратеник салалаху алейхи ва селем, а сите ние треба да се поистоветиме со тој ајет и да се обидеме тој ајет да го оживееме во своето секојдневие, вели Господарот субхану ва таала, хуа лези арсала расулеху бил худа ва динин хакка лиудхирху аля дини кулли. Аллах е тој кој што го пратил својот пратеник со вистинската вера, билхуда, во динин хак, и со верата која што никогаш нема да може да биде негирана, со вера која што никогаш нема да биде порекната, со вера која што никогаш нема да биде поразена или победена или уништена. Лиудхирху аля дини кулли. Зошто? За верата Аллахова да доминира над сите идеи, над сите мисли, над сите идеологии, кои се резултат на човеков ум. Кои се резултат на што? На човеков ум. Верникот треба да биде свесен дека никој не може да му направи штета, ако Аллах не сака. Дека никој не може да му даде некаква корист, ако Аллах не сака. Дека дури пак никој не може да го усмрти, ако Аллах тоа не го предодредил. Ниту пак некој може да го оживе, освен возвишениот Господар, Аллах субханеху ва таала. Ако човекот ги достигне овие степени, на ваквото уверение и ваквото верување, таквиот може да се надева, инша Аллах, дека е од оние кои што на вистина го сакаат возвишениот Аллах субханеху ва таала и на вистина му се предаваат на Господарот субханеху ва таала. Кога збориме за ваква ситуација на верникот, за ваква состојба, и со ова ќе завршам уште некоја минутка да не ви должам, да не должам многу сега. Ако вака верникот ги разбира работите на верата, тогаш тој во својот живот ќе го подстигне потребниот баланс кој што ќе го чува од она што Аллах Желешану му го забранил, ќе го држи постојано во рамките на она што Господарот субхану ва таала му го дозволил, иако од време на време може би ќе направи некој грев кој што нема да биде голем за да го оддалечи од Аллаховата милост. Нели? А тој баланс кај верникот, нели, може да се види низ призмата на две работи. Првата работа е човекот, значи секој човек во себе чувствува постојано присуство на страв за неговиот риск, за неговата нафака. А втората работа е постојано присуство на стравот од смртта. Значи, тоа се две работи кои што на секој човек му се случуваат. И секогаш човека тие работи го оптоваруваат. Нели? Значи, првата работа е од каде нафака, од каде риск, голема криза е. Цел живот тоа човекот ни цел живот го прати. И затоа гледаме луѓето, значи, не водат сметка. Значи, поголем број од луѓето не водат сметка на кој начин го заработуваат лебот, на кој начин ги хранат своите семејства, не водат сметка на кој начин ја заработуваат храната која што ја стават во своите стомаци, не знаејки и несвесни за фактот дека може би тоа што го стават во своите стомаци е дел од џехенемскиот оган, валијаду билла. Нели? Така се однесуваат немарните. А од друга пак страна, постојано чувство на страв од смртта. Верникот не е таков. Верникот, напротив, нели, е личност која што е длабоко уверена дека и рискот и смртта се давање од Господарот Аллах субханеху ва таала. Пегамберот салаллаху алейхи ва селем не учи како да го молиме Аллах да ни даде риск, како да го молиме Аллах да ни даде нафака. Зошто ги зборам овие работи, драги почитувани мои? Па тие се во состав на она што го збориме за амбицијата на верникот. Бидејќи верникот, ако нема амбиција во искрено
iskrena predadenost kon vozvišeni od Allah subhanahu wa ta'ala. Ako takvi je čovjek ne bogobojazljiv, ne li, nema da može sebe si da si obezbedi halal snabduvanje ili risk koje što ke go dobliži do Allah subhanahu wa ta'ala ušte poveke. Za da mu se prifati dovata, pegamber od alihi salatu wasalam veli, vika kako nekoj čovjek se zadesil vo pustina. Neli, eš'at, agbera re'es, celiot raspartalen, neli, so razbušavena kosa. Znači na nego se gledale tragi od iscrpuvački pat, neli, bil izmoren, gi dignal racete kon Allah i go moli, o Allahu moj, daj mi ova, daj mi ona, olesni mi go ova, olesni mi go ona, a pegamber od alih sratu veselam veli, kako Allah da mu ja prifati dovata na vakvio čovjek, koga i negovata obleka je zarabotena na haram način, i negovata hrana što je izel ja zarabotil na haram način. Ova je što, ova, a vo početok na hadisot, pegamber od alih sratu veselam veli, deka i, a lištata mu se skinati od претешкиот пат, косата разбарушена цела, валкане целиот, меѓутоа, без оглед на ваквата негова состојба, сепак тој ќе одговара поради харамо што го заработил и харамо што го изел. А верникот, амбицијата на верникот треба да биде многу над ова за што говориме. Нели? И да му се предаде само на Аллах Субхану ва Теала. Па колку пати, драги и почитувани мои, сме слушнале, сме виделе, сме прочитале дека познати луѓе, познати имиња, нели, ги, што викаат со политички речник, ги свиткале своите кичми само да заработат нешто. Што значи ги свиткале своите кичми да заработат нешто? Па го занемариле јасното Аллахово слово. Значи, или влегле во харам, или го отфрлиле халалот. Или прифатиле што? Нешто што нема врска со исламот. Зошто? Само нешто да заработат. Колку пати сме биле сведоци дека луѓето си ги отфрлиле своите морални принципи, ги отфрлиле начелата на исламот. Нели? Утврдените темели на исламот ги отфрлиле, се откажале од истите, зошто? Само да нешто брзо да заработат. Само дунјалукот да си го средат. Нели? И не говориме тука за било кој или за било каква врста на луѓе. Да, секаква врста на луѓе. Меѓутоа, луѓе кои што се повикуваат на исламот, луѓе кои што тврдат дека се муслимани, а така постапуваат. Зошто? Затоа што не им е јасна целта. Тоест, начинот каква треба да биде амбицијата на, на верникот, кој тргнал да му се приближи на Господарот Аллах Субханаху ва Таала. Затоа велиме дека срцето на верникот е исполнето со вистината на исламот. И ништо не може да внесе празнина во душата на верникот. Нели? И ништо не може да го натера верникот да ги продаде зборовите на својот Господар Аллах Субханаху ва Таала, бидејќи тој е свесен дека рискот на факата му доаѓа само од возвишениот Господар Джелле Фиула. Нели, бидејќи потребно е човек да јаде, да се одржува себе си и своето семејство на патот кон возвишениот Господар Субхану ва Таала, а не да страда, нели, намерно да се предаде и да страда во сиромаштија или во незгодни материјални услови кои што ќе му го отежнаат животот и ќе го оддалечат од контактот со возвишениот Господар Аллах Субханаху ва Таала. Исто како што ќе му го отежне животот и ќе го оддалечи од Господарот Субхану ва Таала заработувањето на недозволен, тој е забранет начин. Напротив, верникот е свесен за зборовите на Господарот Субхану ва Таала: «Во фи сема и ризкокум ва ма ту адун», и на небото е вашиот риск, а и она што ви се ветува. Значи, Господарот ветил дека што секаков хаир ќе ни даде. Секаков хаир ќе ни... И кога се вели на небото е вашиот риск, тоест Господарот Субхану ва Таала е тој кој што ви ја спушта на факата од небото. Било како да се разбере, било на кој било начин ова да се толкува,
не може поинаку да се толкува отколку што да се каже дека Господарот Субханеху ва Теала, кој што се наоѓа над седмото небо, над Дженетур Фирдеус, на луѓето им дава нафака, на луѓето им дава снабдување. Куллен намидду хаулаи ва хаулаи мин атаи раббик, ва ма кана атаи раббике махзура. Господарот вели, вика, јас им давам и на оние и на овие. Значи им дава и на неверниците и на верниците. Аллах дава од своето давање, ва ма кана атаи раббике махзура, и давањето на твојот Господар на никого не му е ускратено. Но од негова мудрост Господарот знае колку, на кого, каде и поради што ќе му даде. Нели? Господарот Субханаху ва Таала вели: "Фабтагу инда Аллахи риска ва абудуху вашкуру лех", и вие рискот барајте го само од Аллах. На Аллах робувајте му и секогаш бидете му благодарни. Значи, ова е што? Ова е формулата за успешен живот на еден верник. Ова ќе му ја дигне амбицијата на верникот. Која е? Значи, фептегу инда Аллахи ризка. Значи, барајте од Аллах, тој да ве даде риск. Ва абудуху. Значи, прво, само барај од Аллах. Ва абудуху. Не го робувајте му, ва шкуруле. И не го бидете му благодарни. Бидејќи тоа се работи кои што само тој, како Бог, како создател, може да му ги пружи на човекот. Бидејќи и она што човекот го заработил, не е резултат на неговото делување, тоа е, туку е резултат на она што Аллах Субханаху ва Таала го создава. Исто така, господа, верникот треба да биде, значи, свесен дека давањето на факата, нели, е само од Господарот, нели, а се она што луѓето му го нудат на човекот за да го измамат, за да го оддалечат од патот на Аллах Субханаху ва Таала, за да го излажат, за да му прикажат дека нешто е овака, а впрочем тоа не е така. Зошто? Само да го натерат човека да не бара од Аллах, туку да бара од оној што е создаден. Нели? Господарот Субханаху ва Таала вели: "Иннел ладина таъбудуна мин дунилахи ла јамликуна лекум риска". Тие кои што ги обожувате покрај Аллах, на вистина таквите не можат да ве снабдат со ништо, не можат да ви дадат риск. Зошто? Па и тие самите зависат од Господарот Субханаху ва Таала. "Ва риску раббике хајру ва абка", бидејќи во друго место на Куранот Господарот Субханаху ва Таала вели: "И рискот од Аллах е подобар и тој е траен". Значи, давањето на Аллах е трајно, вечно е. Дава Господарот тука на овој свет, а на идниот што ќе даде вечен риск, кој што никогаш нема да престане да постои. Во тој контекст Господарот Субханаху ва Таала вели: ин хада ле рискуна ма леху мин нефад". На вистина ова е рискот кој што јас ви го давам, ма леху мин нефад, и тој никогаш нема да престане, никогаш нема да исчезне. Значи, тоа е, нели, сваќањето на еден верник како треба да ја разбере својата амбиција кога тргнал на пат кон милоста на возвишениот Господар Аллах Субханаху ва Таала. И на тој пат верникот, како што рековме, треба да се ослободи од постојаното присуство на стравот по од смрта. Нели? Затоа што верникот знае и свесен е дека и животот и смртот се само од возвишениот Господар Аллах Субханаху ва Таала. Тој е длабоко уверен дека Аллаховиот кадер, или она што Аллах Джелешану му го предодредил, не може да го мине. Ако е добро, ќе му биде добро. Ако му е зло, ќе му биде зло. Треба или да заблагодарува, или да се стрпи. Нели? И дури е свесен дека кога сите луѓе би се собрале нешто да му дадат, не може да му го дадат тоа, освен ако Аллах Джелешану тоа му го одредил. Затоа, од друга пак страна, верникот не треба смело, нели,
и глупаво и без размислување да влета во ситуации, нели, кои што му се закануваат по живот, му се закануваат со смрт, затоа што и сам, затоа што самата смрт никогаш не може да се избегне во моментот кога Аллах одредил човекот да умре, ниту пак може истата смрт предвремено да се повика кога на човекот му е се преку глава во наводници. Венико така не ги разбира работите. Нели, вели пегамберот алейхи салату ве салам, ако ве погоди некоја неволја, немојте од Аллах да барате смрт. Значи, немојте, е, Боже, земи ми ја душата и така натаму, тоа го прават луѓе кои што не ја познаваат верата. Нели, туку кажете, Аллахуме ахјини ма кјанетил хајату хајрен ли? Аллаху мој, поживеј ме, се додека животот е хајр за мене. Вотеофени ма кјанетил вафату хајрен ми. Хајрен ли? А усмрти ме во моментот кога смртта е подобра за мене отколку животот. Нели? И верникот е секогаш свесен за, за зборовите на својот Господар Аллах Субхану ва Таала. Ейнема текуну јудриккуму лмеуту валеу кунтум фи буруджим мушеједе. Вика, каде и да се наоѓате, вас смртта ќе ве задеси, ќе ве стигне, па макар да се наоѓате во големи кули, во бедеми заштитни, за да се заштитите од смртта, тоа не е возможно. Затоа велиме дека амбицијата на верникот е што, она што го рековме предходно, и ова што го рековме на крај, значи како верникот треба да се чува од стравот за нафаката, бидејќи шејтанот го сака да го исплаши човекот со сиромаштија, нели, тој да тргне по лошиот пат, од една страна, од друга страна шејтанот го турка човекот да направи што повеќе забранети работи, што повеќе харами, зошто побрзај додека не си умрел, побрзај да го искористиш животот. Валијаду билја, нели, амбицијата на верникот го води во сосема спротивна насока од ова што сега го кажавме. Добро, ја секогаш велам, нема да зборам повеќе од пола сат, ама еве, за вечер толку на оваа тема. Ала да ве награди што ме сослушавте, ала да ве награди што бевте трпеливи, што се дружевте овде со нас. Инша Аллаху Теала, идното наше дружење ќе биде со еден дерс, нели? Може би пократок ќе се потрудам, еве пак велам, да не биде подолг од пола саат, нели? И инша Аллаху Теала со нас ќе се дружат некои браќа, инша Аллаху Теала, кои што имаат прашања, и ќе имаме инша Аллаху Теала прашања и одговори во живо, бидни лахи Теала, и тогаш ќе поделиме, ќе ви поделиме гратис, значи бесплатно хедије, ќе ви подариме неколку книги од насловот, од нашиот наслов Совети на правоверните, поука за богобојазните, инша Аллаху Теала. На кој начин тоа ќе го направиме, ќе видиме идната недела. Аллах да ве награди. Не заборавајте го вашиот брат во вашите дови и довете му на Господарот Субхану ва Теала да ја олесни ситуацијата на муслиманите, да ги упати нашите, да ги насочи кон вистинскиот пат нашите млади, да ги издичи нашите болни, да им прости на нашите мртви, да ни го зголеми знаењето и да внесе љубов и слога во срцата на муслиманите, да ги сплоти муслиманите каде и да се. Инша Аллаху Теала, да го молиме Господарот Джелефи Ула за еден убав напредок и просперитет во животот на овој свет, просперитет кој што ќе не води кон правилно разбирање на Аллаховата вера и правилно спроведување на ибадетот кој што Господарот го бара од нас во неговата објава преку сунетот на Мухамед, нашиот сакан и почитуван пратеник салаллаху теала алейхи ва селем. За вечер толку, саламу Аллахи алейкум ва рахметум. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما تقول